Старите гуми во нова функција. Истар рециклира, штеди, но и разубавува. Влезот на градот е комплетно среден, а за тоа се искористени 50-тина стари гуми. Еве, ние како јавно претпријатие сите гуми кои што ги имавме стари, кои што требаше да ги однесеме во отпад, ние ги преработивме, значи ги рециклиравме, ги исфарбавме, ги посадивме, ги направивме жардињери и ги поставивме овде на самиот влез од градот. Ова овде, ова катче овде беше со шума обрасната, со голема трева, ние тоа го средивме, искосивме, ги поставивме гумите, ги посадивме, сето тоа за да имаме еден подобар влез на градот. Новото хортикултурно уредување Истар го направи инвестирајќи само креативност, труд и волја. Сето останато е без пари, а ефектот е повеќе од очигледен. Претходно беше џунгла, трава обрасната со дрва, со се. И после тоа идејата беше на Истар и се очисти за кратко време. Како што гледате, поставија се убави цвеќиња, борчиња, тука се се исчисти. И сега презема си должност да го одржавам тука, бидејќи тука живеам, близу ми е. Гумите се еден од најголемиот отпаден проблем на секоја општина, зашто се исклучително тешки за складирање. На овој начин гумите добија нов живот, но и дадоа идеја за слично уредување и на останатите локации во градот. Ние како јавно претпријатие ќе почнеме понатаму да ги средуваме сите паркови површини, ќе продолжиме понатаму да поставуваме многу хортикултурно да ги средуваме површините, да поставуваме нови жардињери. Со ова Истар добива двоен ефект, естетски, но и економски, зашто парите што ќе се потрошеа за набавка на нови жардињери ќе се инвестираат во нешто друго.